Сибиле, двајца добри пријатели. Чорбаджи Георгија и Османбек. Сиделе често на гости, еден кај друг, и си кажувале се што во меѓувреме ќе им се случило. Така, ќе си поседеле, мајтап ќе си направеле, чешит муабет и убаво си поминуеле. Да видиме во оваа приказна кој кого ќе го надмудри и ќе го добие облогот. Сега! Сега! О, Османбек Гилди, Бојром! Бојром, Османбек! Здраво, живо, што правиш ти, бре, Песевек? Шучур, хвала му на господа. Добро, да. Ајде, ајде, викај го Ѓорѓија. Еј, Чорбаджи Ѓорѓија! Османбек Гилди! Е, голем кејф ќе му се направи. Голем, ајде, Бујру. А ти, Мерджан, врзи го коњо таму во шталата. Па после качуј се на жандак. Веќе, ајде, веќе, Османбек. Ајде, Мерджан, Бујру. Еме. Ајде, ајде. Ашкол сум, дра Ѓорѓија, имаш убав чардак. Мераба, Ѓорѓија, мераба, Бујрум, како си ми? Арно, арно, одамна ми те нема. Ајде, ајде, Бујрум, отур, ајде. Браво, браво, да знаеш, голем кејф ми направи што дојде. Ајде, Бујрум, ајде, Бујрум, седнете таму. Митро! Митро, мори! Ајде, оди да видиш кој ни дошол. Идо, видо, преку пенџере знам. Добре, деде Бегу. Добро, ве, најдо. Арен ли си? Да. Под ова арни сте, а? Шуѓур на господа, си а нумата како е? Е, добро се, добро се. Дечињата растата. Она најубавата, најмалечката порасна? Ја се мина. А, порасна, машал. Ајде, ајде, сега, Митро, си ја знаеш работата. Си знам, си знам. Ајде, ајде. Епа, Османбек. А, така, сега, сакам да знам што ново ќе ми кажа. Знаеш, бре, Османбек, што сум чул една работа. Што, бре, Ѓорѓија? А бре, кажујат едни луѓе, што? Оти ако навечер чатиш книга, не било убо да ја оставиш отворена книгата и така да преспиеш. Аман, бе? Е? Да, бе. Зашто, бре, Ѓорѓија? А бре, велат, ако ти биде книгата отворена, ко ќе преспиеш, така и умот ќе ти бил отворен. Чумки ништо не ќе си научил, джабе ќе ти било се. Туку требало книгата да биде затворена и мислите да ти останат внатре во глата. Ме разбра? Бре! Те бре, Чорбаджи Ѓорѓија, како не го знае во овој марифет порано, за да ја затварам секоја книга што сум ја пеал навече, та да стане. А многу уча. Ту ја загуре, Османбек. А слушај, сега нешто ќе те прашам, ама право ќе ми кажеш. Али знаеш, саглам да пееш книга, али не знаеш, само право ќе кажеш. Ајде, бре, Ѓорѓија. Од кај знаем, и оджата не знае баш саглам. А па не јас, знам, така помалце. Тамам, тамам, прашкол сум. А бре, Чорбаджи Ѓорѓија. Али имаш чуено дека постои ешоа трева. Јо, бре, Османбек, бре. Каква ти е таа ежоа трева? Е, тоа ти е, побрати ми, една трева што знаат само ежоите каде. Ага. Е, и ако се сториш мука е да ја најдеш, со тоа ќе муеш
отвориш. Што? Малко ќе ја пикнеш внатре и тој веднаш секакви килити, катанци, букади, зинџи. Веднаш? Малко ќе ја протреш во килито и веднаш тој ќе се отвори. Аман бе, осман бе. Зар може да постои таква трева? Абре, Чорбаджи Ѓорѓија, јас не сум видел, ама чирајджиите кажујат, која ги пасат коњите, се така им се откопчуиле букадиите остола од коланите. Ама кога чунчи која ќе се допреле до ешоа трева, ја? Аман бре, осман бег бре. Каде може да се најде таква трева? А што ќе ти бре, Чорбаджи Ѓорѓи, не ќе станеш арамија? Видели ве ортак? Видели што акал им осман мек? Што Марифет знае? Да видиш еднаш, така го слушав со еден дервиш, што он му дае. Го усрами дервишот. Кабајот си отиде. Аман бре. Да бре. Ту. Ја. Ја чекај сега да видиш Чорбаджи Ѓорѓија на осман бек шо ќе му каже. Чорбаджи Ѓорѓија, ај праше го ефенди осман бек какво ќе биде утре времето, а? Демек, за времето сакаш да го прашам, а? Сега ќе ти... Еве ја Митра Саса. Еве ракичка. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Ајде, на празна софра не се седи. Ајде, Ѓорѓи. Ајде, да сме живи. Ајде, за многу години другар. Ајде, за да ми е. Османбек, сега, али знаеш ти, али не знаеш, дека утре Сабајле ќе врне? Ја претера овај пат, Чорбаджи Ѓорѓија. Види, јасно, убаво, облак нема. Нема, нема. Како ќе заврне, а? Е, ќе заврне. Слушай, ајде да се обложиме. Да фатиме еден кау. Бива. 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 Еве, ја го давам атот. Ако изгубам, ќе си одам со мерчана пеш до дома. Ако не, ако изгубиш ти, и ако не заврне, ќе си взимам еден ат од кај тебе, од шталата, па ќе си идам со двата дома. Ајде, ајде да видиме. А, и мерчан да не оди пеш, а? А, Ване, нема више пешки одење. Еј, гиди, мерчан, будала, бре. Имаш уште бајаги време да одиш пешки. Е, да ми кажеш, бре, Ѓорѓи ефенди, од кај знаеше, оти времето ќе се расип. Осман бек, од каде знам, а? Али ја виде ти прееска свињата, кога доаѓаше како рие во бавчата, али не ја виде? Ај! Јах! Јах! Ајде, бре, Чорбаджи Ѓорѓија. Знаеш дека домус, нечу да гледам. Ајде, бе, ајде, бе, таа гнаса да гледам. Бог да чува. Ама, Осман бек, ти не ја знаеш оваа работа. Што?
Кога свињата рие, прета во земјата, тоа е знак дека времето ќе се расипе и ќе заварне дош. Но, за да те уверам во тоа, јас вечерва ќе ви постелам тука на чардакот ти и Мерџан да преспиете. Ќе си одремеме, а утре са бајле здрави и живи, ќе видиме какво ќе биде времето. Бива! Бива, олур, олур. Станој бре, Мерџан, чирни угоре, види какво е времето. Аман бре, Османбек, што ќе гледаме? Не ли рековме дека е убаво времето? Што ќе гледаме? Станој бре, песеве која ти кашувам, да не станам ја, оти шургун ќе те прата. 101, јузбир! А бре, Османбек, времето е галиба нешто чешит. Ем како тебе насурат, ем како мене. Ај, Анасана, види се, де ме крече така-така, црно-бело. Се наоблачи, а? Тамам, тамам. Како тамам, бре, суртук еден. Ако продолжи вака, отиде конјот. Ајде. Сега легни и трај. Стануј, бре! Стануј! Дирни угоре, види какво е времето! Аман, бре, Османбек! Не ли рековме дека е времето убаво? Што ќе гледаме? Ја стануј, бре, песевен, која ти кажувам! Да не станам ја! Абре, Османбек, времето е сега, како да ти речам, како мене насурат, кютук, бербат. Јасак, јасак, отида, ато, ти си баксус, бре, безевен кој одамна знам, ама што да ти прав? Ајде, ајде, сите сега да спиеш. Епа, Ѓорѓиевен, јашко сум. Ашкол сум, го погоди времето. Алал да ти е конјо што ќе ти го дам. Туку, ајди да се чини саме со Мерџана за дома, да не не фати некој поголем таксира. А, чекај, чекај, Османбек, види вака зига. Ти го загуби конјот што си го загуби. Ќе си остане конјот кај мене. Само јас едно ти велам. Кај да почекаш малку, додека не стивнал дождот малку така. Па после ќе си одите, да не накиснете, ме разбираш, а? Ајде, олур, си... олур! А, така, бива, бива, не, бива, а, бива, а, бива, а, ајде! Ајде, ајде! Епа, Ѓорѓија, фала ти на пречекот!
Фала, фала ти на пречекот. Ништо, ништо. Ништо, ако, ако. Е, сега е на тебе ред да ми дојдиш у гости. Но тогаш да си научил уште некој марифет. Чун ти многу. Многу чиф ми праиш со тие муабети. Бива, бива, Османбек, ќе дојдам, ќе дојдам. А слушај, ти за секој случај можеш да го повикаш и Дервиш баба. Оној знае што знае да праи амајли. Па со него да си терам джуап со умот. Оти, како ми изгледа мене гани, па тешко дека ќе ме надмудриш ти, дека ќе ми направиш некој чешит марифет. А конјот, сега нека остане кај мене во шталата. Ива, така, ајде, ајде со здравје сега, со здравје. И со дикат, полека. А, така. Ај, со здравје, Мерџан. Ајде, со здравје. Шо гости истера. Со којн дојде, без којн си одиш. Абре, Ване Измекјар. Има мегдан за се што. И вие ќе дојдете кај нас. Па, ќе видиме, ќе видиме. Ајде, ајде. Оди напред. Ајде. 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 Ај, со здравје. Ah, Маре Ѓорѓија. Ми направи голем марифет. Капне подејќи пешки до дома. Ако, ако. Абе и ти ќе ми дојдеш на атот мој. Ќе видиш и ти. Османбек бре! Дома ли си? Ете тоа. Мерава, мерава. Мерава, мерава. Ашко сум, ашко сум, ефенди. Лук рече, ќе дојдеш и дојде. Така. Еве, ја што туку го испратив Мерџана да ја викне Дервиш баба. Само што не стигнале. Е, арно, арно си сторил што си го пратил да го викне Дервиш баба. Ги сретнав јас. А, и ги пуштив двајцата нека одат да го доведат. Па викам, ајде да наминам кај тебе да ти кажам и слушај. Арно си направил што си пратил да го викнат Дервиш баба. Оти мене како ми се чини Галиба, не ќе можеш да ми наместиш некој марифет лук ти сам. Ајде, ајде, бујам. Ајде, да видиме. Ајде, бујам, ајде. Повели. Фала, фала. Ајде. То? А, си изморив малку. Ајде, ајде. Горница, Ќерко Јасемин, дојди, дојди поблиску, не се срами. Ѓорѓе е наш човек, нека види што убава ќерка има. Машала, а, фала, сполајте. Бујром, ефенди Ѓорѓија. Како си, ефенди? А, сполајте, арно, арно, аре су. Како е ханунката? Арна е она, како си ти, Јасемин? Арна си, арна. Е, бре, Ѓорѓија, да знаеш колку момчаци ми ја бараат да ја земат. Ама уште не ја давам, малечка е. Ти ми има стројници, не брзај, Османбек. Ќе ја дадеш за најдоброто момче во најдобрата куќа. Тамам, тамам, ќерко Јасемин. Пеки, татко. Еј, Османбек! Османбек! Еве, доаѓаме со Дервиш баба! А, еве ка идат Мерџан и Дервиш баба. Види, види Ѓорѓија што чеши ти овој Дервиш баба. 150 и ока се направил. Не од јадење, туку од...
voda pijenje. Ajde, ne. Ajde, derviš, baba, ajde. Bujrum, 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 bujrum. Sedni i ti, Merčan. I ti, Vane. Dezi se. Jasemin, Jasemin, čerko. Donesi kafe, čaj, baklavi, kurabi, kulopi. Ah, i sucija. I sve što ima, donesi. Da ti treba veći. Ajde. Ajde, čorbati, Đorđija, kaži nešto, Arno. Mala bilja, sakam nešto, saglam da čujem i slatko da se nasmijem. Čekašam, čekašam. Ajde, čerko, ajde. Ajde. Dajdi čajovite. Ajde, ja se mi. Bujrom, derviš, baba, bujrom. Ajde. Ajde. Bujrom, Đorđija Efendija. A, tak, a... More surtuk, soberi očite. Ajde, ajde bre čorbači Đorđe, počni so mu abetot, ajde. Evo, evo, svega te počnem. Ajde. E pa, kardašlar, svega slušajte site. Ajde. Slušajte. Šo treba čovjek da prajit, za da go miluje ženata toliko koliko što toj ke saka? A? Te kažuj, te kažuj! Te kažam, treba vaka. Treba čovjek da najde jedan kožurok od svilena buba, ama vnatre so dve bubi. Vaka. Aha. Treba bubite da se izvadat od kožurokot, da se stolči prav, i vnatre vo kožuroko da se stavat. Ajde. I posle, sekoja večer, od prafta, da se posipova pomalku na postela taka i što spije ženata. Taka polega se додека не се потроши прафта. И тога жената ќе те милува многу. Ме разбравте се? Ей! Аман, бре! Аман, бре, чорбаци Ѓорѓија! Зашто не го каже овој Марифет порано, за да жената мене повеќе да ми милува. Вака, јок, од кога подостаре, а? Од кога подостаре, хич не ме погледно, но вала биля, хич. Ја, вели, вели, о, мам, бре, Мерджан, бе! Пак ли ја почна таа арапска? Кога ќе почнеш, крај нема! Јокса, и мене ли сакаш да направиш како на французинот, а? А? Ајде, ајде, кажуј му на чорбач Ѓорѓија за тоа, ајде! А за оној французинот од Битола? Го гледам во чаршија и си правам муабет. А тој си игра мајтап со мене. Абре, Мерджан, вика, можеш да ме носиш малко на грб? Ти ќе ме носиш, а јас ќе ти пеам. А си велам на умот. Аха. Ќе видиш ти кој е Мерджан. Ако му реков. Ако, викам, ама јас ќе те носам, ти ќе ми пееш. Ама после ќе се смениме, викам. Јас ќе ти пеам, а ти ќе ме носиш. Тој рече, важи, важи, рече. Аха. Добро, што рече, важи. Јас, тој ми се качи на грб, јас го носам, а тој пее. Што пее? Пее, некоја француска нивна песна. Тра-ла-ла-ла-ла-ла, монами. Монами. И бајаги време пееше. Јас го носам, тој пее. Пее. И... Запре! Е, сега мене ми дојде редот. Го јавнав и си ја викнав он арабската. Ја, лили! Ја, шир баба! Аман, бе, Мерджан, бе! Ја, си ли, аман, баба! Абе, заприте да спудани сите! Хајде, кажувај понатака што стана со мене. Е, така, ајде. И така, јас си пеам. Ја, ли, јашир баба, аман баба. А Френгот,
Тренгот, ме моли, амбам бре мерчан. Заприја таа песна, ме вика, се протурив, душа носа. Вика, ке ти дадам бакшиш, што сакаш? Ја! Што ти даде? И, и ми даде два дуката бакшиш. И така, така, го куртурив. А, браво! А школсу, преакал бре, и бердже. Така е тоа, кога нема некој во главата, ќе си има во нозете. Таба, жарно. Абре, Осман Бек, зошто го доведе овој дервиш, баба? Уста, бре, не отвора, од кога го донесе, само седи и молчи. Го донесов за чешич. Добро, бе, што дервиш е ова, бе? Абе, дервиш е, ама е... Тулумбаба. Ама и знае многу марифети. Аман ве? Да каже некој марифет донесов, не за друго. Ајде, ајде, Тулумбаба, кажи нешто, ајде. Ајде, ајде, чекај да те чуеме, некоја гатанка, нешто ние да погодуваме, ајде де. Ајде. Ајде, отвори уста. Ајде сега да видам кој ќе каже што кажав јас. Јас ќе погодам што кажа дервиш. Ајде молк таму бе, пезе венкеден. Ти ќе си погодел што кажа дервишот. Ајде кажи де. Ај кажи. Ајде. Ќе кажам, ама да се обложиме по еден дукат дека ќе погодам. По еден дукат. Бидува? Ај, бидува. Бидува. Само побрго кажувај. Оти дервишот во мисла ме кладе. Е, дервишот рече. Се што живее се зачнува во земјата, потоа живее на неа и умира и оди на небото горе. А? Дали погодив? Тамам. Тамам. Браво, бе, Ване, браво, бе, машнала. А кај ли си бил, бре? Ај, така, ајде, ајде, со среќа да го трошиш. Дервиш, баба. Абре, сум чул дека знаеш да правиш некои амајли од кои човек куршум не го фаќа. Можеш ли, дервиш, баба? Ја! Е, ај направи ја таа амајлија па да видиме, бре, дервиш, баба. А? Сум ја направил. Бре. О. Е. Тоа е амајлијата. Кој ќе стави на вратот, него куршум, него дупи. Бре, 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 бре. Не, чекај, дервиш баба. Ај стави ја тија амајлијава, а јас со двојанкава ќе нанишанам, па ќе видим али ќе дервиш. Аман, бре. Да, бре. Клај, клај. Чуш! Чуш, бре! Ама, бош испаднала амајлијава. А сум сгрешил. Си сгрешил, амам, бре! Јас те есапев за асален, а ти само лаги. Да не ми идеш повеќе.
и да не ме резилиш пред пријателите. Ајде, сиктир бе тулум, баба. Ајде, стану. Ајде, оди си. Ајде, ајде, ајде. Човек бил, бра. Резил. Резил ме направи. Ништо, бре, Османбек, ништо. Тоа си е негов резил, не е твој резил. Ту, слушай, ај ти да ми кажеш за оната лъса му, што ве среднал во анот, го се враќавте од кај мене пешки дома, а? Јак. Ич, не ми спомнувај за тоа. Друг пат ќе ти кажувам. Аха. И во оваа средба, еден од двајцата пријатели остана на самарен. А кој беше тоа? Јас не знам.